Top tema, dobro večer. Eden po eden, najmalku 14 predmeti za koji na obvinitelna klupa se 80 lica ке паднат во заборав. По контроверзните измени на кривичниот законник е и бришењето особено на став 5 од членот 353, според кој се одговараше за злоупотреби при јавните набавки. И тоа поради застареност. На овој список се уште 40 нови предмети што по овој член и веќе укинат став, избришан став, се заведени во обвинителството за организиран криминал лани, кои се од поранешните и актуелни функционери ќе се спаси од судски прогон. Имаме ли тивка амнестија за функционерската каста или некакво усогласување со европски просеци, како што тврди власта? За ова, како и за прашањето околу предлог законот за амнестија на осуденици, кој предлог според објаснувањето ќе треба да ги растерети затворите, вечерва во топ тема дебатираат. Викторија Врамовска Мадич, заменик министерка за правда. Добро вечер и добро дојдовте. Добро вечер, Боби. Александра Цветановска, председателка на Македонското здружение на млади правници. Добро вечер и добро дојдовте. И Јана Кимитровски, адвокат. Добро вечер и добро дојдовте. Добро вечер, најдобро. Останете на Телма со бројните дилеми и прашања. Почуваме веднаш по кратката пауза за реклама. Имаме ли тивка амнестија за функционерската каста и кои се од сегашни до актуелните и поранешни функционери кои се под лупа на обвинителството или пак се веќе на обвинителна клупа ке се офајди од контроверзните и на брзина донесени измени на кривичниот законник? Тоа е централното прашање за вечерва. Заменичке би почнал со вас. ТНТ, Таргет Тврдина, Трезор, Тарифа, Топлик, Титаник, тендери, траекторија, дизајн и, да не продолжувам, познати ви се овие зборови? Да, судски предмети кои што се познати во јавноста. Сите предмети на поранешното СЈО, зошто посегнавте по измени на кривичниот законник со кои овие предмети на поранешното СЈО буквално ги минирате, создавајќи нови олеснителни околности, дел од 80 лица кои што се на обвинителна клупа за овие случаи да бидат ослободени од кривично гонење? Како извршна власт нема да ги коментирам судските одлуки, ниту постапувањето во иднина на судиите и обвинителите по однос не само на овие предмети, на сите други предмети поврзани со измените допонувањето на кривичниот закон. Како извршна власт создадовте услови и нови полеснителни околности за застарување на овие предмети? Зошто? Измените дополнувањето на кривичниот законник ниту се амнестија, ниту е застарување или олеснување на овие предмети. Измените дополнувањето на кривичниот законник неколку пати, не само во емисија, во дебатни, на собранието и во самото образложение на самиот кривичен законник е прилагодување кон сето она што ќе следи со новиот кривичен законник и приближување кон казнената политика во европското законодавство. Во кое? Зошто ова го зборам? Затоа што дел од европската законодавство, како што се кривичната казнената политика и во Германија, и во Франција, па дури во некои земји каде што во овие две земји не препознаваат злоупотреба на службена положба како посебен член и дело, како посебно кривично дело, а во други самите казни определени во кривичното дело се доста значително помали. Ова измена во 2009-та што беше драконската казна во ставот 5 од 353 не покажи, не даде некаков резултат. Напротив, ние имаме долги судски постапки, немаме изречено не знам какви драконски казни, меѓутоа поврзувањето, приближувањето кон Европската Унија е сето она со конфискацијата. Да, и до сега имавме и конфискација и проширена конфискација. Сега уредивме и зголемивме и за други кривични дела, бидејќи целата политика на оваа влада е сето она за што е настанато штета, кога јавниот функционер, службеното лице, злоупотребил или се докаже дека има имотна корист, поголема имотна корист,
казните да бидат помали, меѓутоа, за тоа, сето она што ќе се докаже дека е земено од страна на граѓаните, од државниот буџет, да може да се врати повторно кај граѓаните. Мислите ли дека некој ви верува кога ги го поврзувате намалувањето на казните по член 353 и бришењето на делот на злоупотреби на службена должност по пат на јавни набавки, кога тоа го поврзувате со конфискацијата? Прво да поясниме и за јавноста. 353 како член, како дело злоупотреба на службена должност воопште не е избришано. Во новиот кривичен законик... Бришење на став 5-та. Да, и во новиот кривичен законик, што треба да дојде, што се подготвува 3 години, ставот 5 го нема. Таму ќе се дуредат. Затоа викаме, сега, од постојниот кривичен... Како ќе се дуредат? Има информација дека ќе има нов член за тоа. Да, сега... Нов член за злоупотреби при јавни набавки? Да, злоупотреба при јавни набавки, кои што ќе се доуредат, односно инкриминирање, ќе настане на злоупотреба службена положба во други кривични дела. А значи, ова е времено решение да заврши некоја работа? Или... Не станува збор за времено решение. Зборувам за ставот 5. Ставот 5 и во новиот, и самите дел од членовите на работна група го кажаа тоа, дека во новиот кривичен законник не само што ќе го нема, ќе мора да се прилагодиме од поголеми казни кон помали казни. Зошто го зборам тоа? Немато сега, можда постои сумња, спекулации или нема верба. Ниту кај граѓаните, ниту кај одредени личности кои што се бават со правната фела, дали станува збор за адвокати, граѓанските здруженија и сите. Меѓутоа, сметам дека треба да оставиме времето да покажи. Ова не е ниту правдање, ниту некому угодување, туку давање можност да може судската власт многу побрзо да ги завршува предметите, да нема застарување, како? Да има. Затоа што застарувањето ќе биде многу пократко. Наместо да траат судски постапки од 7 до 10 години, ќе имаме судска постапка од 1 до 2 години, каде што ќе биде изречена помала казна, тоа не значи ка нема да биде казни всеко оној што ќе се огреши, па дури оваа влада и функционери од оваа влада. Уште ова прашање, министерке, од сите овие тш што ги спомнав, на број заменик министерке, покрај сите овие витатни или нешто се уште од оние силни слогани «Нема правда, нема мир», од 70-тината пресконференција со бомбите сите под слоганот «Да не се повтори». Никола Груевски, ликот кој што за вас беше олицетворение на криминал, на заробена држава и така натаму, повеќе со ова што вие го направивте, нема да одговара за ТНТ. На Никола Груевски е осуден Титаник, за скроз друго дело и Титаник, казната ќе си е одслужи. Титаник денеска му застаре ова дело. За единственото дело за кое што Милја Јанакиевски и Гордана Јанкуловска се во затвор, по вашата правна логика, вие му овозможивте на Никола Груевски воопшто да не одговара. Каде е логиката во сите овие потези? Никола Груевски е осуден за по друг член 273 перење на пари, фацевите на водно. Чи никој во моментов овој закон не важи каде што имаме првосилни судски одлуки, пошто го спомнувате него. Другите судски предмети нема да ги коментирам бидејќи не се завршени. Дали се во основен суд или во апелациониот суд, сепак ќе ги оставам судите. Не побаравте ни една анализа, не ги прогугловте сите овие затоа предмети за да видите. Затоа што законот не е донесен во ниту еден момент за конкретен предмет за да бараме анализа, е донесен заради усогласување и приближување не кон новиот кривичен законник и кон... Па зошто не почекавте да го донесете кривичниот закон? Ова ви е нов аргумент, бидејќи сватите дека ниту една директива, како што предходно тврдите, европска директива не постои со која што велевте на почетокот дека се усогласувате. Освен делот за конфискација. Измените дополнати на кривичниот закон. 38 члена, сите си имаат директиви и тоа седи. Зборуваме за овие. За овие. Не значи дека мора да има директива која што треба да ја препишеме во нашата правна рамка, току може да постои кога имаме скрининг и пристап
пристапуваме кон предпристапните преговори и се приближуваме кон патот на ЕУ, сепак ние мора одредени закони да ги прилагодиме на европските закони, па дури и казнената политика, како што напомнав. Што прилагодивте кога? Портпаролката на Европската комисија изрази загриженост, еврокомесарот Хан рече не треба да се брза при се тоа, а сите институции кои сте должни да ги консултирате, како што е Врховниот суд и Антикорупцијската комисија, на тоа ве обврзуваат за други закони, кога подготвувате измени на вакви закони кои допираат до сферата на антикорупција, рекоа дека кајнив до нив дошле филтрирани предлози за измени на законот, во кои што ги немало овие два предлози. Врховниот суд и антикорупцијска постојано се во Министерството за правда, вклучено се во сите работни групи, иако нигде немаме законска обврска да ги консултираме. А во однос на изјавите, препораките, па дури и критиките на нашите стратешки партнери ЕУ, нема да ги коментирам, затоа што сите се добре дојдени и кога ќе видиме дека се со добра намера, ќе помогнат за воидни на нашето делување. Ако дел од јавноста критиките ги протолкува како шамар за тоа што го направивте и тоа ви е добро дојдено? Признававте дека сгрешивте или? А затоа има мир во државава, затоа што има демократија и затоа што ние го слушаме гласот, оставаме да дебатираат сите. Па еве кажувате самите дека јавноста коментира. Откако направивте тивка амнестија го слушате гласот? Не е амнестија. Овој закон нигде не покажува дека е амнестија, ниту па има амнестија, а тоа ќе го видите и во самиот предложен закон за амнестија, дека за овие три дела нема амнестија. Министерке, пред да ве препуштам на прашањата на моите вечерашни гости, дали пред кој да ги пишуваше овие измени да ги напише, го исконтактира јавното обвинителство, например, за да види дека лани, само лани, во јавното обвинителство се примени 40 нови предмети по член 353 став 5, во кои се опфатени 107 лица, од кои, внимавајте, 8 актуелни и поранешни градоначалници, 29 административни службеници, 5 судии, 1 стечаен управник, 1 адвокат, 11 раководни лица, 3 поранешни министри, 4 поранешни функционери, 47 други лица, како и 2 правни лица. Ако нема преквалификација, овие 40 нови предмети со 48 гласа во собранието, во итна постапка, со злоупотреба на европското знаменце, вие ги фрливте во корп. Со која совест и со кои аргументи пред стратешките партнери ќе демонстрирате заложби, а тие велат веќе не сакаме заложби, туку дела со кои ќе ги потврдите заложбите за борба против организираниот криминал и корупција, особено високата корупција? Високата корупција не се гони само со високо изречени казни, ниту па кривичниот законник предвидува само еден член 353. Обвинителството, нејас тие предмети што ги наведувате, не знам дали се покренати по службена должност, дали се покренати по обичен граѓанин, по допрен глас, дали има доволно доказен материјал, и сето тоа ќе може обвинителството да го види и да го преиспита, затоа што ако е прашање јавната набавка, има и други членови во кривичниот закон за кои што може да се гони. Ова се отворени предмети, мислев дека сте го консултирали, бидејќи се службени податоци на јавното обвинителство, а оние кои што се под НН лица, се 12 предмети против 57 лица, исто така регистрирани минатата година и сите тие за злоупотреба на службена должност. Министерке, заменик министерке, како ова не е скриена амнестија? Не е скриена амнестија во ниеден момент. Овие измени дополнување... Како е ова германски пример, бидејќи верувам дека во Германија, колку и да се мали казните, нема активни, без оглед во која фаза да се, 40 предмети за 107 лица во кои што има 8 актуелни и поранешни градоначалници. Не постои член од злоупотреба на службена положба како кривично дело во германското законодавство. Но постои членови кои што ги заштитуваат јавните пари. Мислам, од преска се воздржувам, ама навистина претрудуваат. Меѓутоа, што е клучното и битното за сето ова? Прво, секој функционер ќе изгради интегритет. Секој функционер кој што ќе може
и ќе посегне и ќе има доволно докази дека нанел штета и по член и по членот 353 став 1 злоупотреба на службена може да се покрене и по другите од 1 до 4 од член ако зборуваме само за тоа кривично дело. Ние имаме толку многу кривични дела што секој има ако има доволно доказен материјал може да покрене и по службена должност и приватно и против еден лица и во ниеден момент не станува амнестија ниту за предметите што ги спомнавте како што се од јавен интерес ниту за овие предмети за кои што веќе има поднесено кривична пријава а нема покренето обвинителен акт. Заменик министерке. Се сеќавате на траекторија? Уште жонглирате во буџетот како да се направи конструкцијата за фамозниот пат со кон Охрид кој што ќе го исплаќаат не само кој што ќе го исплаќаме не само ние туку и нашите внуци. Не можам со да овие го измени, не знам со овие измени, која фаза е ниту со овие измени власт. Министерке поранешниот премиер Груевски се ослободува од какво било гонење, бидејќи само став 5 беше основата, бидејќи обвинителството во меѓувреме не успеа да го докаже гонењето на не успеа да го докаже перењето пари. Ќе оставам судството да се произнесе секој предмет по конкретно и во моментот кога ќе имаат официјално произнесување во која фаза е предметот, дали се завршува или не, или застарува, тогаш би коментирала. Сега не можам да коментирам. Само на кратко, ако се покаже дека сето ова било погрешно, бидејќи за се велите, ќе оставиме да види. Значи, сте почнале без анализа, не сте ги изанализирали овие случаи што ви ги споменав, не кажувате зошто буквално ги закопавте предметите на специјалното јавно обвинителство, на чии крилја дојдовте на власт и постојано до сега ги споменувате и не сакате да коментирате ниту една последица. Како тогаш влеговте во вакви сериозни измени без такви анализи? Па 7-8 години може да се донесат правосилни пресуди за сите тие предмети покренати од специјалното обвинителство. Кој е во право? Вие, кога велите дека ова некакво усогласување со да, европските нормативи казни. или не во делот, лидерот на Дуи Али Ахмети, кој во телевизиско интервју синоќа рече дека имало тајни средби меѓу него, Заев и Груевски, дека таман СДСМ се таман ВМРО се согласил, Заев одбил, па после се сменила ситуацијата, па кога СДСМ се согласил, ВМРО ДПМН, односно сега Мицковски одбил и доаѓаме до заднината дека имало доста време пазар. Ќе бидам директ. Кој лаже или кој е неискрен? Цела владина гарнитура која што ова го правда со божемно усогласување со европско ниво на казни или господинот Ахмети кој тврди со сиот свој интегритет дека најмалку 3 години имало голем пазар за ова и дузина тајни средби. Не можам да коментирам изјава на лидер на партија каде што на за нешто што не сум била, не сум присуствувала, ниту сум во тек. Само можам да кажам дека оваа влада, Министерството за правда предлага, владата го усвои, а го достави до собранието и собранието го усвои овој закон и ќе оставиме времето да покаже дека стварно ова ќе покаже побрзо и поефикасна борба против корупцијата. Страшно е тоа време кога се беше пустав и закон, а меѓутоа еве. Ова беше само обет да им овозможам на мои во гости да продолжат понатаму. Александра, дали било што од тоа што беше кажано изминативе денови како објаснување, па и вечерва, го смени цврстиот став на Blueprint групата за која сочинуваат релевантни невладени организации кои меѓу другото го следат и тоа, и тој дел од европското предвижување. Дали ова го смени вашиот став дека овие законски измени не смеат да се донесат, а се донесува бидејќи ќе бидат токму тоа што власта не сака да го признае тивка амнестија? Нашиот став не е сменет. За жал, ние не бевме слушнати како граѓански организации, ако апелиравме најпрво до претениците во собранието, потоа и до председателот на државата, да не се подпишат овие измени. Од неколку причини. Прво, ние како организации кои што сме вклучени во сите процеси во делот на
стратегијата и реформите во правосудниот сектор и сме организација кои што директно работат и го следат тоа. Со големо искуство, видовме дека најпрвин како членуваме ние во работната група на за измените кои што ги спомна министерката на законот, со наш член кој што немавме никаква информација дека се спремаат вакви измени на членовите, конкретно еве на 353, затоа што тој логично ли е како што вели заменик министерката, ова е вовет и преот кон тие измени, а во тие измени ќе го имаме тоа дело. Не само што немавме информација, дознавме од медиумите, туку и воопшто, колку што знам, и стручната јавност не беше, ваквите членови не беа дискутирани, стручната јавност. Ние секогаш апелираме на тоа дека треба за вакви крупни промени кога се прават и нели вакви промени кои што ќе направат општествена штетност кои што може да имаат, треба да се дискутираат со стручната јавност. Тука сметам судиите, обвинителите, адвокатите кои што работат во кривичната материја, затоа што нашите истражувања доведоа до тоа дека ние во ниеден момент не видовме дека било каде се наведува од во тие кореспондентни табели или во извештаите на Европската комисија дека ние треба да ги смениме овие, дека нас не се ниски, односно дека треба да ги намалиме затворските казни во однос на овие дела. Ние го апелиравме, за жал, како што кажав, не бевме слушнати, а сметавме дека има навистина голема штетност. Наша членка организација направи анализа за колку предмети ќе настапи апсолутна застареност и што тоа значи. Ние во 2018 година имавме намалување на казните во однос на, имавме и во однос на некои кои што беа постапки поведени од специјалното јавно обвинителство иницирани, така да сега тогаш ратификувавме со Истанбулската конвенција, моравме да ги направиме тие измени, но овие измени навистина носат еден момент на несигурност, го подкопуваат владењето на правото и принципот на правна држава, особено ако се зема фактот дека сите, нели, велат дека, односно сите анализи кажуваат дека имаме недоверба во правосудството, имаме висок степен на корупција. Ова може да значи само луѓето да не бидат охрабрени да ја пријавуваат корупцијата, кога ќе знаат дека оние кои што е извршиле кривично дело согласно законот 353 ќе бидат толку минимално казнети. Разликата е многу голема, значи имаме од најмалку 3, сега е 1 до 4 години. Конкретно за во исто време, тоа ќе ви го оставам за дебата понатаму и за директните прашања до заменик министерката, додека се намалуваат казните, што е уште еден елемент за немањето логика во тоа европско усогласување, додека се намалуваат казните, например, наједноставно кажано за кривичните дела на со кои се наштетува, нанесува штета на нашиот буџет, за малверзации и штети со европските фондови се оди со онаа максимална казна до 10 години. И само дозволете ми само и во делот на моментот дека проширената конфискација и конфискацијата е сосема друга постапка и не би имала никаква врска со законските, односно со овие измени. Митровски, што е по... И дека се алергични, ако има повисоки казни, затоа што така се обидуваа да не го иструкаат, па ама еве вика има конфискација, не бари конфискацијата проширена не оди со до сегашните казни кои се исклучуваат меѓусебно. Видете, ја познавам Викторија лично. Мислам, децата ни учат заедно, тоа не е толку битно. Сега да ви кажам, фацијалната експресија на език кажува колку е неудобно, затоа што знае дека ова што го говори, да ми извините, болшет. Мислам, знаете како се има, секој до себе треба да држи кој колку може да голта. Јас сум човек кој што не може да трпи вакви навреди на интелигенција и би морал да се произнесам крајно негативно и грешите во ова наврена на интелигенција. Апсолутно да, начинот на кој што го истурка и образложението кој што знаете како навикнати сме дека политичари, ќе се лопови, значи крадат со три раце, крадат 30 години со три раце и сега нив 5 години минимална казна не ги плаши затоа што екстремно ретко кој од нив оди во затвор, ама сега кога ќе ги намалеле казните и дека додале за уште некои дела каде што може да има проширена конфискација, е тек сега ќе се исплашат, судовите ќе бидат многу поефикасни. Како ќе бидат судовите многу поефикасни кога се со искадар, кубурат со кадар, кубурат со помошен кадар, кривичниот суд по систематизација Скопскиот кривичен суд треба да има над 60-70 суди, има 44-5 сега идат во пензија, ама сега тие ќе се убрзале, бидејќи ќе се исплашале дека побрзо застаруваат делата. Бубан, јас можам да дојдам сега на власт, теоретски, хипотетички, и во првата година да се изнакрадам,
ме штити власта, началниците се мои, да не се лажеме, знаеме кај нас дека е партизирано до коска. За 3 години додека се смени власта, ќе има релативна застареност на моите дела и јас ќе бидам обезбеден за цел живот. Пак ќе ви речам. Точно дека сме навикнати дека се лопови, сме навикнати дека се лопови. Меѓутоа, начинот на кој што и образложението што давате на вистина на редлево, еве нека ми посочи Викторија Мадич, каде има во, каде во Германија, дали постои, внимавајте, вели комунистичкиот комунист, премиерот октуриран, изгласан од никој из лигови, кажува, од комунистичкиот режим, човекот потекнува од партија која што е наследник на комунистичка партија, ама сега они биле демек зликовциве, комунистиве што казнувале во минатово, а сега било така. Еве нека ми посочи, нека ми се посочи, каде во Германија. Премиерот немаме ние законска врска, дека премиерот мора да е избран, да излезе на избори, да биде. Каде во Германија? Каде во Германија не се заштитени јавните добра? Каде во Франција не се заштитени јавните добра? Дали се вика злоупотреба, дали се вика несовесно работење? Санкции има. Внимавајте, драконски биле казните од најмалку 5 години затвор. Кој тоа го вели дека се драконски казни? Најдете ми еден сериозен правник кој што дава подршка на овие измени. Еден професор, за жал, даде подршка, кој нема олигарх што не го бранеше во минатава година во јавноста, даде подршка со проширена конфискација, се форсира таа приказна проширена конфискација, бобам, отворете и јас преска правев споредба, отворете го стариот закон пред да се измени и новиот закон. Разликата, нема разлика, затоа што е да, истиот закон, само се додаваат... Ги подвлеков јас тие членови, ќе разгледуваме, но еве да одиме со директни прашања. Немам прашања, кое... искрено немам прашања. Мислам, еве, нека ми посочи каде не се заштитени. Што да прашам кога е незгодно на Викторија, сега да ни ги раскажува овие... Јас искрено не мислав ни дека ќе дојде на емисија, ве, најискрено ви кажувам и браво што дојде. Меѓутоа, што да прашам, освен дека сум крајно револтиран. Значи, крајно револтирам, но ни секако, мислам, много е ясно зашто се прави. Ова се прави за да поминат уставните измени. Се излета Викторија да каже дека било, а е тоа го каже и Александра, професор Александра Дејановска во изјава, дека се спремал за новиот кривичен законник нов член. Тогаш, зашто се брзало со времено решение? Мислам, много е ясно дека е адхок и дека е со потреба и... На крајно шверцерски начин беше донесен овие измени во закон за 3 часа, без никакви претходни најави и со уште понавредлива изјава на премиерот, па ете, вика, имаше, па замениќката, вика, ги презентираше, вика, вие можете да слушате. Мислам, знаете како, во револтот кај мене е голем, затоа што сум крајно реактивен кога некој уринира по мене и чека да викам дека врне. Подкупување на владењето на правото и се што... Јанаки кажа како разочарување. Одговор за мене, министр. Јас во моментов сум изненадена од адвокатот, пошто збори во улога на обвинител, а не на адвокат. Претежно адвокатите ги бранат освен нека. Скајте, молам. Јас сум граѓанин кој што е испокраден, пошто ја го пунам буџетот, вие го крадете, како политичари, вака целосно. И тоа да, јас имам еден став у судница како бранител, а што имам друг став како граѓанин што пуни буџетот, а вие го дрпате, е друго. Са вие сте биле изненадени. Калајџија ви ги пишували овие, пошто премиерот го повтара, да, онова ми го пишуваше, да, го повтара. Да почитуваме ги пишува бележките измени. Разочаран, ја како обвинител сум зборал, јас како ова. Кажете ми каде у Германија не се заштитени јавните добра? Каде? Се заштитени и затоа напоменав. Не се заштитени преку кривично дело злоупотреба на службена положба и кога веќе зборуваме дека ние имаме патокас кој што добро владење, треба да идеме кон Европската унија. Мора да ги прилагодиме како германското законодавство. Да, професорката го спомна тоа дека постои за ново дело. Јас го спомнав и во ниеден момент не се истрчав, туку свесно го кажав тоа. Самата Александра кажа дека имаат представник член во работната група. Знаете 3 години колку се работи на тој кривичен законник и колку не може да се присугласи. Сите измени ги знаја, сите измени ги знаја. И проширената конфискација членот е целосно излезен од кај вас, од работната група. Како и екоциделата за заштита на животната средина и другите останати дела кои што се усогласување со директивите. Исто има зголемување на казната, например, за убивање и мачење животни, до сега беше до 1 година, сега е до 3 години. Значи, вие ако украдете 10 милиони евро од буџетот, ќе одговарате, добро, се таму за значителна и поголема е до 5 години, али ако украдете буџетот, ќе одговарате до 3 години и ако се далеко од тоа дека
дека не дека некој треба да убива и да мачи животни, меѓутоа ако убиете куче на улица, у принцип ќе одбарате отприлика исто, ма не може да продаде се приказнала Викторија, не е така, не е така, значи вака. Не е така, значи да. Многу баво го објасни како адвокат. Дека не е исто некој ако украде 1000 евра и некој ако украде 10.000 евра. Да, има, оке, до 5 години се го направи. Не, не свесна сте каков е револтот на јавноста, свесна сте дека ова не можете да го продадете, ние сега со законодавството. И не само еден експерт. Сега до ноември, никој што му држи зборот, никој, освен господина што го спомна, феве, ајде да не го спомнаме, не е во емисијава, да не испадне нека нешто лично. И вас како обичен граѓанин ви држи зборот и мојот, да. Никој, сериозен правник не дава подршка на ваквите измени. Мислам, сите знаеме зашо се прават. Зашо ја на ваше место би си кютал 3 дена, ќе излезе друга глупост. Јас не знам, глупост, ви ако знаете, јас не знам. И не е точно така, знаете, ниту абсолютно. Па... Значи, Ахмети лаже која кажува дека имало тајни средби, ама сега вие не сте биле на средбите, па вие не знаете. Сега вие не сте било која личност, сте мокна политична фигура, која што е тек со настаниве, за да не се лажаме. Александр, погледнете со прајаќи. Да. Неколку пати апелиравме дека да, ние сме членки на работната група. Кажавте колку време се правеше законот, но конкретно за овие членови не бевме воопшто информирани. А дури и тоа што се наведува во однос на образложението зошто се прават овие измени, дека постојат ургентни прашања, зошто се носат ваквите измени, исто така не знаеме кои се тие ургентни прашања. Како организација секогаш апелираме дека не треба да се злоупотребува европското знаменце, односно дека не постои ПВР процесот во однос на проценка на влијание на регулативата. И дека во минатото да се носеа путна постапка законите, но тоа таа пракса некако попалека се искоренува. Токму затоа сметавме дека треба кога се носат и вакви крупни измени, како што веќе нели ги дискутираме, кој што ќе направат 10 до 15 години изминатите некој кој што направил кривично дело, во однос на ова да настапи апсолутна застареност во однос на овие членови. Да. Имаше во собрание, тоа беше отворена дебата. Зошто никој од опозицијата, па дури имаше и опозициони лидери, кои коментарите ги даваа на Фейсбук, а во ниеден момент не влегува во собраниска дебата. Политички, јас не би, јас зборам од аспект на граѓанскиот сектор. Можеше во собранието да се дискутира, да се стручна, да, ние не сме биле во собранието. И секогаш. Да, ние не сме биле дел од, нели, не сме во собранието, ние сме граѓански организации. Вашето мислење, сугести секогаш од оваа влада биле прифатени. Секаде сте биле вклучени. Да, само сакам да повратна одговор на прашање. Дали во новиот 353 став 5 постои, пошто веќе го имате видено? Дали во новиот кривичен закон и кој што треба да се донесе во иднина, став 5 постои? Став 5 сега што е избришан? Да. Во новите предлог измени? Како да. Што се изработени од работната група? Немам, не знам дали постоја тие. Добро. Тие дел, тој дел не дали постои? Да. Дали постои? Да. Но сега, со ова што се прави, сега јас не гледам зошто нели се прават овие измени кога веќе се работи на донесување на нов закон. И каде ургентност? Затоа што ние кога се еве ургентните прашања сакаме може да знаеме. Може да дојде во моментот. Ургентните значи, прашања. Знаете, ви гледате дека во 2018, во март 2023 и сега во септември 2023 направивме три измени и дополнување кривичен законник поголеми. Тоа не значи дека до декември или во јануар, ако се појават нови директиви и препораки, кои што во патоказот секогаш ни се наметнува од Европската унија при скринингот, дека мора да имаме кратки рокови и прецизно. Дали ова усогласување ќе го направите? Јас не го зборам се ова за кривичниот само. Не, зборам и за конкретно сите закони. Казнената политика на државата казнената... има на неказнивост. Знаете дека може повторно да има измена и дополна кривичен законник нов кој што може да излезе други дела кои што ќе излезат приоритет. Еве за поздравување за делата против животната средина кои што се донесува. Тие се измени за за поздравување. И во март за фемици, за да, демнење. Со Истанбулската конвенција. Ништо од останатите членови не е спорно, бидејќи сесија потрепено со... Не, прашањето кои се тие ургентни, затоа што еве ние како граѓански сектор, ние се граѓански сектор, значи ние не знаевме зошто се носат овие измени. Ние имаме хронично неказнивост. Вие не можете со намалување на казните, на затворските казни, со намалување на времетрајањето на затворските казни, да потикнувате да немаме ние долготрајање на постапките.
тројца пратеници на ВМРО ДПМН во овој момент се спасуваат со овие измени. И сега не убедува Викторија Мадич дека не е тоа ради тоа, туку демек тега од Европска унија барале. Зашто опозицијата не реагирала? Опозицијата кворум им направим одговара како зашто жутри они ќе бидат влазани ќе важат по градбино бори. Кривичен измени дополна не е донесен за ниту за оваа влада, ниту ова влада во иднина дали ќе спасува, ниту ме прашам, како можете да влезете во измени на кривичен закон, кога имате оно што правниците го велат, активни случаи кои што се во правниот сообраќај, без да ги измерите, без да ги измерите последиците. Повторно ќе се вратам на Титани. За изборните измами, организаторите на групата, Никола Груевски, Никола Груевски повеќе веќе му застарува и нема да одговара за злосторничко здружување. Никола Груевски има екстрадиција. Вие сите правници добро знаете како моментот кој ќе влезе во државата. Ајде да го трнеме Никола Груевски. Непоштено по го закомнувате него, затоа ви кажувам дека ова нема врска со... Затоа што еве Тенке, примерот на најголемиот апсурд. Ви имате луѓе, Гордана Јанкуловска и Гордана Јанкуловска и уште еден од МВР кои што лежат затворска казна. Горан Поповски, да. Вие со овие измени го ослободувате Груевски. Тарифа ќе падне. Со набавка на софтверски систем за ЕЛЕ. Дизајн. Јанакиевски и Јанакиевски и Јанушев. Спорно е, има дилеми дали што ќе се случува околу Талир 2, Белиот дворец на ВМРО ДПМН. Талир, функционирање на ВМРО ДПМН. Еве да ги оставиме нив. Може ли на еден конкретен пример да ми кажете кои се мотивите и што ќе добиете еве со случајот на господинот Рашковски? Господинот Рашковски со обвиненијето од октомври 2021 година, значи веќе има правосилна пресуда, првостепена пред апелација, значи за кривично дело злоупотреба на службена положба е осуден на 7 години затвор. За делото перење пари една година и 6 месеци затвор. Пресуда донесена на 6 јули годинава, сега е на апелација. Еве, конкретно, кај Рашковски нема застарување, но апсолутно ова ќе значи намалување на затворската и таа драстично намалување. Предметот конкретно нема да го коментирам, како ниједна судска одлука при изрекување на казната и казнената политика на судија. Не може да не ги коментирате заменик министерка. Меѓутоа, он е функционер од ова влада и во моментот беше во притвор. Вашето објаснување беше дека ова ќе ги забрза постапките, ова ќе значи... Еден што се огрешил пред законот од оваа влада, па дури во незиното владење, се виде дека ќе бидат и подеднакво ќе одговараат пред виде, органите. Се ако веќе имам право да ви поставам прашање, по што се виде? По тоа што го процесуиравте Рашковски, кој што крадеше 5 години со 3 раце, аларми имаше од сегде секади и се веќе кога пукна работава, кога дојде, кога се дрзна да чепка кај што не треба тоа академија на суди и јавни обвинители, пошто тоа е проект американци да што го финансира, тогаш го апсија. Сега молам, мислам, знаете како. Значи, јас не знам обвинителството зашто го апсило бившиот генерален секретар. Иве, ја имам само конкретно прашање, Викторија, дека во времето на 11. Го знаеме сега, дека, еве, велите, постапки, да се обидам да ја прифатам вашата логика. Велите дека постапките многу долго траеле, на тоа се надоврзува Али Ахмети, па се 6 години луѓе во подистраги биле греота, што треба ги жалиме ние уште што не крадат, и сега велите дека траат многу долго постапките, ама сега дека имало пократки рокови, судовите со истите услови, со недостиг на кадри, со недостиг на помошен кадар, што е многу похроничен проблем од недостиг на судија, меѓутоа и недостигот на судија, гледате што се случува, се делегираат од Скопскиот, затоа што има хроничен недостаток. Како планирате вие побрзо да се работи? Проблемот е, Бобан, што во Македонија многу се молчи. Адвокатска комора за овие измени молчи. Здружение на јавни обвинители молчи. Здружение на судии молчи. Единствено, председателот на, и тоа е сварно за поздрав, и мене многу ми се допаѓа однесувањето во последнава година на Врховниот суд, единствено председателката на Врховниот суд се одважи да искритикува и нивното некооптирање со судскиот совет, значи бојкот на сумњиви членови избор, некандидирање на нови. Како
во истите услови, ако ние имаме сега состојба, да, еве, обвинителство, гомити не работело, што не е точно, луѓето се дават од работа, меѓутоа има и таму и други проблеми, и политички притисоци и слично. Како ако во овие услови кога обвинителството и судот му требаат 6-7 години со истите услови, побрзо ќе сработи. Еве тоа, тоа објаснете ми како да сум трето одделение. Ќе почнам од позади. Ајде. А доколку што цело време тврдите дека има политички притисоци во јавното обвинителство, вака ќе ми извиниш на ти што ти соврегам. Многу добро ми кажува кое што не можеш да се воздржиш, дека знаеш дека ова не држи. Мислам, види. Не знам. Ќе ти спочитувам да ти го слушам договорот, одговорот, ама сега знаеш дека. Значи, коректно е. Така. Вие сте од едната страна адвокат, јас сум од другата извршната власт. Сега дискутираме. Јас те сослушав, мислам дека е проблем, тоа рекам. Да, е повели. А прво, секој што има од обвинителите и судите притисок при некоја судска постапка, процес, одма слободно може да пријава. Значи прво нема. Тоа се спекулации. Јас до ден денеска не сум видела во последните 30 години дали за барање на мито некој судија лежи во затвор. Не ме разбирате. Сега во моментов судиите можат и ќе биде стравот дека ако им застарат делата, може да се покрене против нив постапка бранител од одговорност. Побрзо ние имаме должност да им дадеме можност и шанса, меѓутоа и на самите граѓани, ова не е само за судската власт. Да не биде сватена погрешно. На кој Боман, зашто за другите дела не се намалува? Зашто само за овие дела што на функционери имаме одговорност? Затоа што овде се драконски, е сега ќе објаснам зошто. Како не се драконски, се за оружје, имате два пистола. Не, само да не докажете. Со истите услови што имаме. Во однос на делата, те молам Боби да му објаснам. Само во делата, зошто не за други дела? Дали е иста загубата на убиство и загубата на крадење пари? Животот не може да се врати, парите може да ги вратат. Па, затоа е различно. У фамилии си сели од Македонија што се краде многу и не може да најдат работа ради партизација. Се тоа вас може опозиција на власт. Значи не може да ги споредувате првите кривични дела против државата, убиство и сите, па да одите на трета, четврта глава каде што станува збор за употреба на службена полиција. Дали, дали ова, еве, пошто имаме нели прилика да поставуваме прашања, дали ова се направи врз основа некоја анализа? За делот на Александра, анализата е на казнената политика, зашто е потребна ваквата реформа, што ќе донесе ова, затоа реално ова ќе донесе долгорочни измени. Значи, еве, дали до 2009 ефикасноста на судството била поголема? Дали по фајтни касно и подобро работели судите? Мене ме интересира како, по која, зошто се донеса овие измени во делот на дали се направи некоја анализа во однос на нашата казнена политика? За вакво намалување на казните конкретно за овие кривични дела. Да, затоа што еве, с факта јас неколку пати спомнав дека експертската јавност не беше консултирана. Јавна дебата немаше за овие измени. Како немаше? Вие велите, презентираа биле, таму, ние во работната да група и така натака. Сме биле во работна група, не знаеме за овие измени. А дополнително што ние имаме на хронична неказнивост кај нас. Апсолутно. А пред Европскиот суд за човекови права највеќе постапки се однесуваат на повреда на правото на правично судење, односно судењето во разумен рок. И зошто сега кога ќе се намалат кога ќе се намалат казните, значи времетрењето на затворските казни конкретно за овие дела, ние ќе имаме поефикасно судство. Затоа што ако ги вратиме вербата во судството каква била до 2009 и кога уназад од 96-та кога постои 353 во кривичното, кога е преземено од бившите југословенски републики, дали вербата во судството имаше побрзи судски постапки, побрза конфискација, одземање, дали е даночно затојување, дали враќање на буџетот, дали е се друго. Сега, од 2009 навака, ниту имавме некој дека, за 353 осуден, ниту имавме драконска казна која беше пишана, изречена. Меѓутоа, јас нема да навлегувам во нивната политика на изрекување. Да, пошилена, ние веруваме како влада. Ќе се вратиме на проширена конфискација по рекламите, само кусо прашање во контекст на прашањето од Александра. Како ќе се зголеми сега ефикасноста, ако со измените на кривичниот закон, сега, на удар е делото злосторничко здружување за организаторите на групата во Титаник. Односно, во XY случај. Да не ги зборуваме конкретните случаи, бидејќи не сакате. Затоа што не сакам сега, да ги зборам предмет, но, затоа што сепак е судска одлука. Случај, XY случај. За членовите на групата, во овој случај, кривичното дело застаре пред 2 години. И како сега вие создавајќи услови за старување на кривичното дело и за
организаторите на групата, вие ќе овозможите побрза правда. Мислам, ќе се плашат судиите, ќе работат побрзо. Значи, повторно зборувате за предмети сега или во иднина. Дали ние до сега примената на член 98А, па дури примената на конфискација, го имавме 0,1% само во судството. И до сега може да го применат. А зашто сега ќе го применат? Што се смени за сега да го применат? Затоа што е зголемивме во делата проширената конфискација, го проширивме и одиме за судите. Многу побрзо ги поттикнуваме судството и обвинителството да можат да изречат помала казна, меѓутоа и во обвинителниот акт, и во самата пресуда, што повеќе да бараат конфискација. По кратката пауза за реклами и за останува многу малко време за тоа што всушност се смени околу конфискацијата со само 2-3 нови реченици во закон. Продолжуваме и натаму со дебатата, ако се дзирне во директно во законските членови, дури има и многу финеси, дури со бришење на некои зборови, искористување на функции и така натаму, но немаме многу време. Митровски, ваша оценка и директно прашање, ако имате во овој дел, што се менува со измените во конфискацијата, бидејќи се се врзува со околу неа? Читањето на законот укажува дека се тоа неколку нови дела кои што претходно не постоеле, инаку ако земете аспријеска правев споредба подговајќи за оваа емисија, инаку во принцип останува се исто и затоа велам дека Викторија не е искрена со мене. Значи, се мантра цело време, извршната власт ја мантра конфискацијата која што и до сега постоеше, па еве кажете ми на колку случаеви вие сте се случувале, ама сега ќе биле потикнати судиите, со што ќе бидат потикнати Викторија не ни кажува. Инаку, ако видите дека се само уште неколку дела додадени и толку, меѓутоа, обратете внимание дека ви вели, бидејќи имаше и таков некој наратив, па не мора да има и судска одлука, ако биде веројатно не. Изричито стои со правосилна судска одлука, ако биде осуден за делото, што е нормално, тогаш може да се даде конфискација, инако останува исто, ако не може да докаже дека ако дека имотот му ги надминува личните примања, па нели има и за прочина конфискација, тој подразбира членови на семејството, трети лица и така натаму. И така натаму. Немам прашања за Викторија, затоа што министерке сосема кратко во 30 секунди, бидејќи сакам на крај да го искоментираме, да го искоментираме и предлог законот за амнестија, што всушност навистина се менува, освен еве. Имаме нов став 2 и во изменетиот член на 353 пишува од стекнатиот имот се одзема. Стекнатиот имот не само што се одзема, туку и на трети лица, на потесно семејство, па дури и ако постои некоја фактичка или правна работа, која што нема да може во постапката да ја докаже дека го стекнал имотот последните 5 години. Значи, ќе има во ова проширена конфискација, покрај зголемувањето на другите дела, ќе може обвинителството, ако процени и има доволно докази, дека он имотот го стекнал и го направил, не само со она дело, пример, дилерот го фаќаат, не само што му ја земаат другата и парите, туку може да тргнат и да прават проширена конфискација на имото што го направил од изминатите 5 години. Дали станува збор за куќа, за коли, за све. Попластично да го објаснам што значи сето ова проширена конфискација. Благодарам. Интересен и веројатно ќе заслужува и ќе има и посебна дебата за предлог законот за амнестија. Изготвивте и цела анализа. Што ќе донесе? Изготвивме анализа за тоа што сме присутни во затворите во државата, вршиме мониторинг, посебно заедно со Хелсиншкиот комитет за човекови права, каде што ги гледаме условите. Имаме нанесено до сега 6 акти за амнестија. Например, првиот во 1991 година кога е донесен, во рок од 3 месеци 33% од амнестираните се вратија повторно во затвор. 2018 година, законот што се донесе за амнестија, после само 4 часа од донесувањето на законот и слободување на лицето, изврши ново кривично дело. Така да сметаме дека... Специфичен е тој податок, дека 30% од амнестираните ги повторите. 33% во 1991 година, кога беше донесен првиот закон за амнестија, во рокот 3 месеци од стапувањето на сила на законот, се вратија во затвор. Во однос на условите, зошто го споменав тоа? Затоа што ова е само една краткорочна мерка.
во однос на пренатопраноста. Значи, ние имаме извештаи каде што нехуманиот третман не е во само во колку луѓе издржуваа затворска казна. Реално, ние имаме највисока, доста висока затворска популација кај нас. Условите ние ги нотираме какви се и сега ова привидно на некој начин ќе реши таа пренатупреност, но условите нема да бидат подобрени во никој случај. Зошто е ова важно? Затоа што ние треба да имаме систем на ресоцијализација на тие луѓе кога ќе излезат, односно пред излегувањето на нас на слобода, пред завршувањето на излежувањето на затворската казна, кој што ќе мора да се работи со тие луѓе. Ние сме вклучени во такви активности, да сумираме адхок мерка со краткорочни ефект. Дека не треба да биде, значи, мораме да имаме некоја политика зошто ги носиме овој закон и што ќе донесе тој закон. Дали да не биде, значи, моментална владеачка, односно политичка владеачка идеја или пак желба, туку треба да имаме на некоја долгорочна политика во однос на зошто овој закон ќе биде донесен. 40 секунди. На два ова сум, Бобан, како човек кој што е бранител, Боби, извини, како човек што е бранител и кој што има клиенти во затвор, нормално дека сакам дел од тие луѓе со кои што сме изградили пријателски односи, дизе за побрзо, меѓутоа факт е дека пречеста амнестија охрабрува криминал и апсолутно се согласувам со ова што го говори Александра, затоа што не држи вода тоа што го говори министерот дека се нехумани условите, па тогаш треба се работи да се подобрат условите во затвор кои што се ужасни, значи во Идризово, во Шутка, за другите затвори не ги баш знам. И не е само пренатрупаност, значи непристапност до лекови, непристапност до лекар, многу сегменти и лошите услови во затвор не доведуваат до намалување на рецидивизмот. Инаку Македонија мислам дека има отприлика 70% рецидивизам, а Норвешка, ако видите таму како хотел излеа затворот, има 35% рецидивизам. Само не постои ресоцијализација во македонските затвори. Како одговор на главната дилема и на двајцата. Дали ќе бидат ова само краткорочни мерки за празнење на затворите? Уште една реченица за тоа што е многу важно да се каже. Апсолутно сметам дека амнестија треба да има за сите кривични дела, колку год тоа да звучи и дела се језиви, затоа што тежината на делото е засметано кога се изрекувала казната. Дали ќе биде само адхок мерка за да се ублажи состојбата во затворите или ќе следуваат серија на системски мерки за она што го спомена и двајцата гости како главен проблем во затворите? Да, треба да следи системски решавање на проблемите во затворите, подобрување на условите, каде што веќе имаме обезбедено пари од Светска банка за да можеме да го почнеме другата година градењето на второто крило во Идризово. За сите затвори тоа треба да го направиме, водитно. Се сложувам тука потполно со граѓанскиот сектор и со ципите, извештаите и со се. Амнестијата е краткорочна за сега во моментов да се ослободат и затоа се ставени оние дела за кои што нема со слобода да не се има политичка конотација. Меѓутоа, повторно ќе повикам дека има и други алтернативни мерки. Во моментот затворите може да се ослободат и со условен отпуст, и со заменување на условна казна, со пробација, со надзор. Сепак тој што ќе излезе мора да биде еден период под надзор пробација која се има 11 канцеларии, 28 лица вработени, обучени и може и тоа само да купиме батерии за алките во меѓувреме технологијата. Имамо безбедени пари, во меѓувреме технологијата напредна ќе ни требаат со GPS. Амнестија за сите осудени. Ви благодарам на сите за вечерашното гостување во Топ тема. Вам почитувани, ви благодарам за вниманието. Останете со програмите на Телмо.